Воопшто нема потреба ни да се срамите, ни да ви е непријатно. И ми беше многу мило што ми се јавивте. Вечерва во 19:30. Вол! Ке ти дадам јас тебе што заслужуваш! Леле! Не претерувај! Госпоѓо Меријем. Госпоѓа Зейнеп. Што се случило со Зейнеп? Тој Ихсан почна да ми се пушта и јас му скршив шише од главата, ете тоа. Ѓубре од човек. Ако Зейнеп ја затворат, око нема да ми трепне. Да знаеш дека ќе те уништам. Јас веќе не одам на работа, бидејќи не успеав. Која сум јас да бидам директорка на толкав холдинг, нели? И онака јас сум девојка од сиромашно мало. Ти си ќерка на длабокиот Шефкет, ме разбра ли? Ха? Јас залудно ли те земав со себе со брод по мориња, оди горе, оди ваму, оди таму, а? И зошто туку така прифаќаш една работа која не знаеш да ја работиш, Зейнеп? Качи се на брод и оди фати риба. Јас ли? Ти. Риби. А. Вечерва во 19:30. Ајде да се собереме сите пред телевизор и да си ги стоплиме срцата со емотивните, но и хумористични моменти од серијата полна со љубов и добро расположение. Љубов од 19:30 на Канал 5. Бидете тука. Зейнеп зошто не работи? Фатих добро, чекај без тревога. Не знам.